почитувани граѓани. Плаќаме повисоки сметки за електрична енергија повеќе од 100% во однос на 2006 година. Причините за тоа се во криминалните политики на оваа власт во енергетскиот сектор, збогатувајќи енормен број на луѓе кои што се блиски до неа на сметка на граѓаните на Република Македонија. Еве сметка од 2006 година, во која што за потрошена електрична енергија биле потребни 622 денари. Денес за исто толкова потрошена електрична енергија потребни се 1820 денари. Тоа е повеќе од двојно, бидејќи власта одредени други ставки што ја оптоварија финалната цена. Во 2011 година оваа власт ја укина ефтината тарифа и не убедуваше дека таа ефтина тарифа ќе значи поголемо домашно производство, намален увоз на електрична енергија и намалени трошоци за електрична енергија на граѓаните. Еве погледнете ги фактите на графиконот што го покажува спротивното. Имаме зголемен увоз на електрична енергија за 35%, намалено производство на електрична енергија од 25% и погледнете колку е покачена цената на електрична енергија, онаа која што ја плакаме преку целиот ден, скапата тарифа. Овој графикон е одговор зошто струјата е покачена за 100%. Затоа што поради падот на домашното производство, Македонија мора да увезува електрична енергија. Во македонските енергетски компании работат надворешни компании со високи профити. Увозот на електрична енергија е на ниво од 200 милиони евра. Секој од нас, секое семејство, секој граѓани ги плаќа тие договори. Тоа е еквивалентно на 100 евра по глава на жител за секој жител во Република Македонија. Ние имаме план како да го обновиме домашното производство. Имаме план како да ја вратиме ефтината тарифа. Имаме план како македонското сонце ќе создава македонска енергија, бидејќи граѓаните ни се приоритет.